Игор Христов е кандидат за градоначалник од редовите на СДСМ за општина Кочани. Вчера вечер СДСМ ги соопшти имињата на четири кандидати за градоначалници за престојните избори. Со оваа бројка СДСМ има свои кандидати во 64 општини. Сите кандидати на СДСМ се луѓе со интегритет, докажани кадри со желба за работа и јасна визија за развој на своите општини. Кандидатите на СДСМ ќе бидат гласот на граѓаните, ќе работат за решавање на секојдневните проблеми, за подобрување на квалитетот на живот и развојот на општините, стои во соопштението од СДСМ. Од Општинската организација на СДСМ Кочани напишаа дека со дела Кочани ќе заздрави, а Кочанчани ќе имаат мирен и безбеден живот. Акламација за предлог кандидат за градоначалник на Кочани од СДСМ. Човек што работи со правото, ја сака и правдата. Игор Христов, предлог кандидат за градоначалник на СДСМ за Кочани. Професор докажан во својата професија со евидентно работно искуство во образованието, граѓански активист и интернационални спортски достигнувања. Поборник на социјалдемократските вредности, но пред се искрен, посветен и трудолюбив човек со практицирање на ред и дисциплина, со вклучување на сите локални чинители и граѓани, со дела, не зборови, за здравување на Кочани во прогрес за здрав, мирен и безбеден живот на Кочанчани, стои во соопштението од СДСМ Кочани. Во општина Кочани на престојните локални избори во трката за градоначалничката фотеља влегуваат четири кандидати. Двајца независни, Зоран Тодоров и Венко Крстевски, надпартискиот кандидат на ВМРО-ДПМНЕ доктор Влатко Грозданов и кандидатот на СДСМ професор Игор Христов.